Председателот на Собранието Трајко Велјановски денеска го подпиша решението за распишување на предвремени избори, што ќе се одржат на 5 јуни, соопшти Собраниската преслужба. Врз основа на моите уставни и законски надлежности, согласно одлуката за распуштање на Собранието на Република Македонија, денес го подпишав решението за распишување предвремени избори за пратениците во Собранието на Република Македонија, кои ќе се одржат на 5 јуни 2016 година. Решението за распишување на изборите го доставив до Државната изборна комисија на Република Македонија, како орган за спроведување на изборите, до Министерството за правда и Министерството за надворешни работи, вели Велјановски во пишаната изјава. Тој воедно изразува уверување дека изборите ќе се одржат во мирна и демократска атмосфера. Верувам дека сите субјекти вклучени во изборниот процес ќе придонесат изборите да поминат во мирна и демократска атмосфера и дека секој од нас на 5 јуни ќе го оствари своето право да гласа, односно да ја даде својата доверба на оние политички субјекти во кои верува дека ќе може да остварат стабилна сегашност и подобра иднина, наведува председателот на Собранието.